Сега повторно гледаме како општина Аеродром функционира со нетранспарентни, селективни и партиско мотивирачки одлуки. Ние како советничка група поднесовме иницијатива на 1 декември, која не е ставена на дневен ред ниту на минатата седница, ниту на оваа седница. Во меѓувреме, иницијатива поднесе градоначалникот на град Скопје, Орце Георгиевски, вашиот сопартиец, на 5 декември, и таа иницијатива веднаш се наоѓа на дневен ред на денешната седница. Правите селекција и приоритет на некои иницијативи во однос на други иницијативи. Тоа е моето процедурално прашање. Зашто не го пуштивте вчера, завчера, па ние да се произнесеме за оваа седница да го ставиме, да видиме дали повторно ќе поднесеме иницијатива или нема, како што стои по членот од деловникот. Нашите иницијативи не доспеваат на дневен ред како и другите иницијативи што доаѓаат. Инсистирам секој советник да има исто право за неговите иницијативи да бидат разгледани на ист третман и ист начин како и другите што стигаат од вашата политичка партија и барам почитување на процедурите што ги штитат и советниците и граѓаните кои го дале гласот за останатите советници кои не се од владеачката партија.